Разум и компромис е разум и компромис. Или динамика на председателот Обама. Продадено. Боже мили, ја продале целата ефтина политика. Бараме само општество каде знаењето и способноста ќе ведат повеќе од протекциите и привилегиите. Бараме средина каде нашиот труд ќе тежи повеќе од нашето потекло. Да се биде жена во текстилната индустрија значи да се биде борец. Јас денес сакам да удрам шамар, да здоболи толку многу колку што боли неправдата, немирот и вулгаризмот кои ја шамараат македонската работничка класа. Најпрво се радиме во здравство кое е на никоа на 21 век. Здравство кое во случајот ти е нешто и да треба таму да преспиеш, потребно е од дома да понесеш гебе, перница или грејно тело. Здравство кое до докторот дојде со помош на џокер, повикај пријател, а понекош и 50-50.